Код истражуваше, полициските дронови на петата управа на Горан Груевски приземени и не се користат, иако се уште стигаат милионски сметки за одржување. Кому празен джеп, а кому дупла доза? Код открива, мој ДДВ дели повеќе награди на исти даночни обврзници. Среќа или софтверска грешка? Директорот на училиштето Лазо Ангеловски наспроти пријавите на некои вработени. Не знае кој сликал фотографии со порнографска содржина во школото. Поплаките за мобинг и сексуално вознеменување од директорот кон вработени продолжуваат. Гледајте Код во недела во 19:15.